Значи добро. Треба да се лови, се знае предавничка политика, како треба да се прави така. Треба по член тој има предавство, да, така? Треба да се разгледа, не да предавство да доведува на државата во подчинета положба. Не, не, да, и има класично, не, мислам дека има во кривичен закон и предавство. Еве, ако е предавство, како што викаш ти, треба се ловат предавнички. Јас не сум правник, реков предавничка политика. Можам да ти објаснам. И предаваш националните интереси. Достоинството е меѓу националните интереси според мене. Бидејќи без сокршање на духот на нацијата, ти не може да очекуваш напредок во државата. Која нација? Овде луѓе... Македонската нација. Како е нација? Сите граѓани што живеат во Македонија. Македонската нација е составена од македонци, албанци, турци, власи, роми, турци, срби, бошњаци и сите останати. Си направил ти референдум кај сите да видиш по структура, дали сите го мислат ова? А за преспански, за НАТО, за преспански, за Бугарија? А преспански беше ексклузивен референдум. Смеа само македонци да гласаат. Не. Епа кој е, епа кој е резултатот од референдумот? Близу 700.000. Со ние 4 секунди гласање во Зајаст. 660 од кои 600.000. 4 секунди гласање имаше. Те молам. А реално во Македонија живеат не повеќе од 1,4, значи 50%. Ама види, за демократијата друго вика. Дик вика, добра, одлуката не е усвоена. Мнозинството бојкотираше референдумот, тоа беше, пораката да не се навраќаме сега на тоа. Кога веќе спомнавте за проблеми внатре, што всушност, како ги читате сега овие најнови чекори на ДУИ, дали се придаваат некакво значење, ќе разберат ли дека се конечно во опозиција и само кога се во опозиција за ДУИ ништо не чини во државата, 22 години беа на власт, па не размислуваа за подолба по региони. Сметаш Илевски дека ова е сега нешто сметам да се факторизира одново? Не, сметам дека ДУИ се глупира и уште не може да се Но добро, ве ангажираат американски експерт. Па добро, јас можам да платам експерт од било која земја на светот и тој да каже дека јас личам на Бред Пит. Или дека, не знам, имам право на нешто и нешто. Тоа не е ништо ново, не треба да се правиме... Мислам, тоа, кого го пали тоа, не разбирам. Ангажиравме експерт. Не знаеме како функционираат лобистите по светот. Еве и ние ангажиравме експерт, дојде на Трамп луѓето овдека и ќе спроведуваат дигитализација и така натака. Е се, кој експерт е по-квалитетен, ако утреден, очигледно, Трамп победи на изборите во Америка? Тие ангажирале експерт. Тие треба да си направат внатрешно прочистување, бидејќи 20 години на власт, таму има деца, министри беа помали од мене се по 35-6 години, веројатно кога, не знам, им завршил пубертетот, дуј дошла на власт. И цел живот, се што знаат за себе и околу себе е поврзано со привилегии, користење на привилегии од тоа да се биде дел од некоја организација која што е на власт. Е, сега, реалноста е поразлична. Нели тие сами ќе влегуваа во ЕУ, ако не, како рече Ахмети, ако не влеземе во влада, ќе влеземе во ЕУ. Епа, ајде, извол, повелете, бујрумте, влезете, пошто Брисел едва и па ве чека вас. Најпаметните, најспремните. Не сум сигурна, мислам дека, се глупира, дека не знаат. Не реагираше на овие пораки, да кажем, најчесто се коментираат некои случувања. Па не, никој не ги доживува, веројатно, ни сериозно. Што? Тоа мислите дека е. Не ги доживува никој сериозно. Не верувам ни пушка во рака дека некој може ни да фати, бидејќи за Украина ја искина устата поддршка за Украина, поддршка. Ете ти имаат војно искуство, што не отиде некој таму да ги поддржи на терен украинците. Доброволци примаат секој ден. Така да ова е една глупава политика. Колку побрзо си ги надминат тие ниски страсти, ќе е подобро за нив. Ама па, ако јас се прашувам, не ни мора да не, колку брзаат. Колку се сериозни според вас дека ќе излезат на крајот од денот со некакви предлози, иако е легитимно секоја партија во опозиција, меѓутоа колку тоа ќе се коси, например, сустав, бидејќи таму некои информации беа дека ќе се залагале за некакви подолби по региони, по некакви чудни модели кои што воопшто не соодветствуваат овдека во македонски услови. Концептот што го предлага ДУЕ неприфатлив. Тој концепт тргнува од она победник со победник сега да се прави. Тоа е за мене класична федерација, федерализација на државата. Не постои таков значи, пишан концепт никаде. Тој концепт, мислам дека и меѓународната заедница во еден клучен момент ќе го одбие. Што е малку е чудно бидејќи тие се барале големиот брат им ја прати значи, пораката. Духот на Охридскиот договор не е тоа. Тие цело време значи, се фалат дека се заштитници на рамковниот договор, тоа е едно, духот на тоа е и меѓу другото и унитарниот карактер не ми јасно сега. А дека ние ако тоа го Ако тоа се вметне во Македонија како начин на функционирање на државата, тогаш ќе дојде време за дводомен парламент, тогаш ќе дојде време за поделба по регион или ќе го кажете, има разни таму форми. Во Босна и Херцеговина се ентитети, например, се вика тоа. И така, значи и тоа ќе дојде кај нас. Ние се уште го држиме тој унитарен карактер на државата. И конечно, 2016 година СДСМ ги изгуби изборите со два пратеника.
А се да се направи... А каков карактер треба да имаме? Федерален Југославија беше федерација, па видовме накаде што се случи. Па да, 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 тоа. Тоа го кажувам. Значи, ние не треба да дозволиме, ние имаме унитарен карактер на државата, задржан, за малку задржан, ја ќе кажам, заради тоа што Охридскиот договор и војната пред Охридскиот договор, тој конфликт, не беше ни војна, тој конфликт, тој не носеше нас кон таму. И тогаш во тоа време, например, Ахмети одби. Добро, сега, ако гледаме и така натаму, това значи, иницијатива, дали тоа... дуи тогаш се залагале за човекови права, како Учака? Да. Кој му понудил поделби, па Ахмети ги одбил и сега да го величаме? Не го величаме сега, не го величаме. Ти си бил тогаш на терен, јас сум имал 15 години, значи, прашувам, значи, кој му понудил значи, на Ахмети поделба? Ману у тоа време понуди размена на територија. Значи, за тоа мислев. Кој е Ману да му понуди на Али Ахмети? Нити имам намера да го величам, ако ми ја следиш сега тезата, но сум го чула внук му, овај младиот бизнисмен. Ти си млад, да, ама... Младиот бизнисмен зборуваше со хвалоспеви за Чичо му, како ние не сме го ценеле доволно, како тој можел да ја подели земјата, не ја подели. Борецијето, тоа не го коментирам. Нити имам намера да го коментирам. Али Ахмети Учака има мог, затоа што тоа беше геостратешки интерес на големиот брат. Значи, да се вратиме... Не дека тие биле некои врвни војни или не знам што. Сега да си да разговараме... Да се вратиме сега на тема. Не, ама цело време се влече тоа. Закани, федерализација, не знам што. Не, изгледа не ме пратеш што сакав да кажам. Не, те пратам да со нив полемизирам, не со тебе. Добро, окей. Значи, духот на Охридскиот договор е ние да се измешаме. Значи да нема делови, значи од тоа. Сега ова што се предлага е според мене контра тој Охридскиот договор и мислам дека ќе се заврши. Реков за 2016 година. Значи имавме иста ситуација како сега. Ова тема од кај тргна? Тргна зашто Дуи не е во влада, пошто е партија победника албанците. Така од таму тргна темата. И таа реално е партија победника албанците. Влен изгуби на изборите од Дуи. Зиков, па на избори само еден може да е победник. Ама следо, абе да се докажам. Ама да се докажам. Ајде докажам. Значи, поентата е дека треба да се направи како што е направена. Владата е окей направена. ВМРО победникот си доби мандат. Уставот препознава 67. Така, тоа сакам да го кажам. И 2016, затоа го кажувам примерот. СДСМ ги изгуби изборите, меѓу тоа направи влада. Заради па не направи влада. Тоа е главната поента. И заради тоа сметам дека е погрешен пристапот на Дуи у целата оваа работа и го ценам и ја тоа како се уште е некој рецидив од поразот, тоест од неправењето влада. Значи, од тоа што не влегува во влада и мислам дека се уште тоа трае, сега како нервоза, некаков тип и така натаму, што мислам дека со текот на времето ќе спласне. Сака да задржат факторизацијата, да. Бидете, што стана со она од Дуња Мијатович писмото што беше испратено негде декември месец, ми се чини, пред изборите. За хашките случаи реално има можност да се реализира. Дуња Мијатович и заврши мандатот после тоа, не знам, дојде некој после нези, па ако тој некој па го актуализира. Не, го следам тоа. Не знам, но сакам да искоментирам за... Инаку хашките случаи беа решени во времето на Никола Груевски, во таа влада. 2016 година. СДСМ победила, ние резултатот на тие концесии кои што СДСМ ги даваше пошто пото за да дојде на власт, ги видовме во овие 7 години. И СДСМ си ги виде најнакрај сега последно со финалниот удар од граѓаните повторно, од суверенот во оваа земја и паднаа на колку? На 15-18 претеници колку и да имаат. Така да тоа е епилогот на таквите политики. Пошто пото да се држи фотеља за да користење на привилегии, веројатно и некаков криминал треба се утврди, не сакам јас паушално да зборувам, но или интуитивно само зборувам. Резултатот епилогот ние го видовме. Не е Дуи победник во албанскиот блок нови избори, бидејќи Дуи направи една коалиција, дока што имаше турски партии, ромски партии, бошњачка партија и така натака. Како ние знаеме, како знаеме? Добро де, таа коалиција победи на изборите. Ама во таа коалиција не гласале само албанци, гласале така, и турци, ама ја не ги делам сега, и роми. Не, ти кажа победи во албанскиот блок. Во тој корпус победи Дуи, тоа е факт. Не може така гледаме. На избор имаш еден победник. Тоа е партијата со најмногу гласови. Епа и ВМРО со коалиција дојде на. Павле Трајанов што е внатре? Па не е турчин сега. Па што ако не е турчин? Друга партија е. Добро, па што ако е друга? Епа сегрегација ли ќе правиме? Сите се луѓе, сите се граѓани на Македонија. Ама како? Па јас не правам сегрегација, ти викаш дека има победник во македонски и во албански блок. Епа, тоа е сегрегација. Ама, има еден победник на избори. Ама ние ги водиме како два блока, ти македонци не гласат за Дуи. Јас не ги водам. Од кај знаеш дека не гласат? Добро, ама што се расправате кога во 2016-те видовме кога Дуи не отидоа со ВМРО да помине. Во 2016-та гласа 70.000 проценти албанци за СДСМ. Мислам дека сега е беспредметно тоа да се дебатира. Има еден победник на избори. Тој има стабилна влада, стабилно мнозинство, речиси двотретинско мнозинство, важно за носење на системски закони, за беше важно за трансформација.
трансформација на така уредувањето во министерствата и така натака и така натака. Така да 30 дена прошле има уште колку е 3 пати 365 ајде, и уште 325 дена. Да го искористиме времето така, од емисијата околу темата дали има да видиме како ќе се размафтаат. Бидејќи и во претходниот период кога ВМРО-ДПМНЕ беше во опозиција и сега со критиките како се трушело, се пјачкало или тој израз што се потребува, очекувате дека има една посериозна борба, вистинска борба, дека има случаи ќе се врз основа се разбира на докази, претходно во кампањата и пред тоа да се ветуваше дека ќе одговараат сите. И Дуи особено се перцепираше во таа смисла бидејќи кога беа нападени за криминал тие зборува за албанофобија. Вчера видовме една кривична пријава за Дрин Ахмет и неговиот брат, реално да, сепак треба да видиме дали тоа ќе заврши со обвинение, но не ми беше зборот конкретно за овој случај, дали воопшто и критиките дека Македонија треба да направи нешто во делот на правната држава. Што очекувате реално? Јас искрено би сакал да видам чекор напред. Во моментов имаме една чудна, на ниво на дебата, пат позиција, во која што новата власт на изборите кажа дека се залага за распуштање на судскиот совет и советот на јавни обвинители и самите да избираат од своите редови, ете како една идеја, како од некаде да се тргне за да не сме на дното, бидејќи кога граѓаните не веруваат во правната држава, немаме држава. Имаше реакција од делот, не знам, некој евроамбасадор од други амбасади и така натака, при што еве и вчера повторно. Па им беше порачено дека се мешаат, па на крајот дека им беше порачено, може да... им беше порачено дека се мешаат, точно бидејќи се тие обвинуваат дека така власта се мешала во правосудството, а тие не се мешаат со нивните идеи. Но окей, ајде повелете, кажете подобра идеја од ова. Од некаде да тргнеме, бидејќи вака не бива. Ова статус сега, не бива. Ако разбирам добро, треба да чекаме да се реформираат судскиот совет и обвинителскиот совет, па да имаме борба со корупција, или треба да се ја работат обвинителите и па видете, јас би можел исто да кажам. Еве, јас сметам дека Кацарска треба да се ја работи работата, ама јас знам дека нема да се ја работи работата. Ма чека у пензија, нели ќе? Не, уште неколку години ќе си тера таа уставен суд пред да оди во пензија. Како пример ја зедов и како близок и личен пример на некој начин. Значи може ние да кажеме е да Јовески треба да си ја работи работата, нели тој навистина веќе е во пензија, ама гледаш дека не си ја работи. Еве новиот обвинител Коцевски или како му е? Е добро, и што ќе биде реформата? Во такви услови што ги објаснуваш убаво ги сликаш работите, што е реформата сега? Да не заборавиме дека судството СДСМ го остави со 2% рейтинг. Така беше. И тоа беше во кампањата зборувано на долго и на широко стана на ВМРО. И сега има бунење. И сега што е реформата? Да, не само да. Агелер зборуваше за епидемија на корупција. Колангјанецот беше 10 пати пожесток. И сега што се уште зборува. Е сега. Како ќе дегнеме од 2 на 4% рейтинг? Еве една идеја. Нели, идејата на власта е судиите и обвинителите самите од своите редови да бираат најдобрите меѓу нив да ги бираат во тие во тие тел. И сега, што спречува да се направи тоа? Има нели двотретинско мнозинство во парламент? Може сменуваат добро, и такви закони таму? Да, ама ако се сменат тие закони после ке е, видете ги овие тираните, режимот прави свое воле. Не бе, еве дека дебата да има. Дека треба да има јавна дебата. Океј, ги слушаме експертите, ајде да најдеме подобро решение. Ова вака не бива. Добро. Просто не бива. Си имал искуство по судови, се надевам не за сериозни работи, предпоставувам си имал, нели? Секој жив човек имал. Ја во предизборието ја се согласив со се тоа, значи, и сега кажувам дека ние труеме од корупција во државата, тоа да не е зборно. Согласиме, како ќе го решиме? Дека еден од раковите, канцерите на општеството, на корупцијата, е токму во правосудниот систем, бидејќи преку него се врши репресија, изнуди, разноразни злодела, нарачки, политички елиминации, деловни елиминации. Јас да не ви кажам се за лични примери, сум ги зборувал 100 пати, не мрднал со прст ниту еден обвинител. За понуди од адвокати за излегување од притвор со по 200-300 илјади евра. Адвокати во семејни односи со судивките што одлучуваат за тоа. Ти ми звучи сега као човек што ја брани опозицијата. Треба тоа, сега ти го браниш СДС во моментов. Значи, напад врз ова. Сега, како реформата ќе ја направиме? Јас го бранам СДС. Во време на СДС, мене во политички случај ме затвараат, во притвор ме притвараат. И јас ви кажувам дека братот на судивката барал 100.000 евра за излегување од притвор и ти ми кажеш го браниш СДС. Не, изгледа како да го правиш тоа. Епа сега изгледа. Поинако изгледа
ако изгледа, ако денеска власта дај 200.000 евра за да излезеш од притвор, кај што не и треба да бидеш. Тоа изгледа малце поинаку љупче. Тоа е ретардирано. И тоа и тоа и тоа требало и тоа требало. Е сега изгледа дека ти ве браниш власта. Не, не, не. Не, не, сега, сега има мора да има промена. Мора да има квалитативна промена на подобро. Оние што се стручни нека дадат предлог. Нели викаме мора и ке да не ги употребуваме веќе како термини. Мора 33 години експерти по право. Сега да видиме. Не сме експерти по право, сме конзументи на тоа право, односно сме жртви на таквиот систем или не, нели? Но нас не тангира како е организиран системот. Јас можам да кажам дека не ми се допаѓа. Не, не, јас и ти сме жртви, меѓутоа власта е одговорна да направи реформа во тој дел. И ако власт, ако отвори дебата, ако новата власт, и претходните беа одговорни, затоа имавме такви очекувања кај тешко веројатно. Ако новата власт се залага за распуштање на судски совет, за да се оди на други модели и така натаму. Добро. Зашто не го направи тоа? Види. За та може ги има сите полуги на власта да го направи тоа. Ова власта така, може таа одлука на влада зашто? Да го направи. Не со одлука на влада, у парламент има мнозинство, апсолутно. Ќе ти објаснам зошто. Мислам дека треба и Бадентерово, затоа треба два тројца од дури, бидејќи системски закон, но една друга работа е поважна. Бидејќи оваа власт, за разлика од власта на Заев, кој кога дојде се прогласи себе си за шеф на телото за реформи во правосудството. Ама јас пак Заев. Јас не го гледам, не е веќе на власт, знаеш колку време. Квалитативна споредба. Не е на власт, ама 2% дојдоа поради таквите политики. Кај што и, тој беше... И сега е влијателен се, Заев во моментот? Па Венко му е председател на СДСМ. Дали е сега влијателен во политика? Не знам, кажи ми ти, Филип, че е председател на СДСМ, дали е Заев влијателен? Да, не, не. Кажи ми ти, ајде, што мислиш? Сега бориме за судовите и за обвинителствата, кога ќе зборуваме за СДСМ. Да, меѓу другото, мислам дека и за судовите и за обвинителствата е таа промена во СДСМ направена. Но друго ми е прашањето. Ако ти како Заев се прогласиш за шеф на телото за реформи во правосудството и викаш го отворив како пупка и после видовме како го отвори, колку прсти, а и сега оваа власт и доаѓа, ти вика, ајде да отвориме дебата и да видиме кој модел е најдобар. Еве, ние го предлагаме, овој не ви се допаѓа, кажете друг. Тоа е демократско достигнување. Тоа не е грешка во моите очи. Добро, и оваа дебата, камо среќа да се отвори, уште не ја гледам дека е отворена, ајде, вајде, од септември ќе се отвори. Отворена е, реагираше прво кренар Лога, па реагира експертите, нели, Камбовски, Мамбовски, ги слушаат Судскиот Совет. Добро, еве, добро, ама, тие директно засегнатите не се отвори, не се сомнят. Неколку месеци нека трае, нека трае до нова година. Не ли те факело срам, кога гледаш седница на Судски Совет, на пазар има, пазар некој, во пазарен ден во гужва, ќе бидам вулгарен. Сточен пазар делува како Бечка филхармонија во споредба со она што се случуваше на седници на Судскиот совет. Еден вика, друг не слуша, еден ваму покажува со прв, друг ваму. Па разреши претседателката, па вас се врати. Добре, пришто претседателката е стручен на Кацарска со нула денови искуство како судија и таа ми ти бира судови ништо, и се ние се правиме овде кај нешто ништо. Си ја избрале таму во Судски совет. Не си ја избрале, па затоа треба да се променат тие луѓе. Затоа треба, пеше не може да си избера така. Ај мене нека ме изберат. Дипломиран инженер, архитект, ама но, се разбирам по нешто во право. Но за трета независна власт, веројатно треба сами да го направат. Епа, многу независна власт, каже тоа... Пендаровски. Како ја предложи Весна Дамева и тој албанецот, па вика, морав да се консултирам, на предлог на председателот, морав да ги проверам предлозите, во наводници читај ми ги дадоа СДС и ДУИ, за да знам дали ќе ми пројдат. Стево така логицираше едноставно. Ми ги редовите вика, ми ги дадоа, да, ги предложи, ми сега ќе се правиме на тоа. Има право да ги критикува сопствените предлози. Обично тоа се политички предлози. Имаме, еве сега ќе видиме Силјановска какви предлози ќе дава, она му каде што таа треба да дава, бидејќи ветуваше како ги бара најквалитетните, најстручните добри. Еве, кога ќе понуди, ќе анализираме, ќе кажеме, стручните ќе си кажат свое мислење. Добро, Илиевски, сметаш ли дека треба да бидат помилувани, како да речем, осудените за 27-ми, а при еве вчера се сметам дека сметам дека зошто биле некои од нив пуштени на лекување. Сметам дека осудените за 27 април мора да бидат на слобода. Тоа е дефиницијата со која што ќе се сложат и тие и јас. Јас ги разбирам побратимите, луѓе ми станаа побратими во судскиот процес. Јас 99% од нив не ги познавав пред да не притворат на тој 27 ноември 2017 година. Но сметам дека мора да се на слобода, бидејќи слободата е единствена правда за оние што се неправедно обвинети и осудени со непостоечки, со лажен, со измислени. Треба да бидат помилувани докази. Или одново судење да се има, бидејќи така барање. Јас вака, јас ја имам таа комоција да кажам дека тие мора да се на слобода. Сега ако кажам треба да бидат помилувани, од друга страна би сакал да имаат фер процес, би сакал јас да имам фер процес. Би сакал да имам фер процес.
да не личеше процесот на кланица. Кај што одиш на кланица едноставно, знаеш, гледаш, јасно ти, адвокатот се и до тебе ти објаснува што значи ова сега што кажа судивката, што сакаше да потенцира, зашто сакаше да го девалвира овој сведок, што сакаше да добие од овој сведок за накрај да ја срочи пресудата каква што ја срочила пресудата. Јас би сакал правото да живее во оваа земја и ние да добиеме некаков реален судски процес, транспарентен, на сите телевизии нека се пренесува во живо секоја една секунда од тоа судење. Нас не држа по 15 сати, 4 од 5 дена во неделата. Некогаш и 5 дена во неделата. Некој од нас патувавме од 6 сабајле на судење, се враќавме во 12:01 на вечер дома и повторно во 6 сабајле одевме на судење. Јас требаше да спремам одбрана. Зошто? Пошто и се брзаше на Кацарска. Зошто и се брзаше? Бидејќи како пупка го отворија судството. Луѓето што се внатре мора што час поскоро пошто пото да бидат на слобода. Дали ќе ги аболицира, овој амнестира председателката, дали собрани, дали врховен суд, не знам, некој вонреден правен лек, може би обвинителот, не знам, мора да е во процедура, нели? Не може да одиме со пушки и да ги ослободиме сега од затвор. Мора да се има процедура, но и тие тоа го бараат. И после 7 и кусур години во затвор, јас совршено ги разбирам кога ќе кажат, ние сакаме правда. Сакаме чист образ, не сакаме нешто да личи на милостина или на не знам што. Иако нивниот образ е исчистен, мислам, преку моји очи, во очите на најголем дел од јавност. Уште не беше лесно, но некаде 2019-20 година веќе станаа јасни работите, дека на народот му кликна, му штракна, на најголем дел од народот, колко е часот во таа приказна. Така да останувам на ставот дека час поскоро мора да се на слобода по било кој основ. А овие на СДСМ сообщенијата, да повторам, на почетокот го кажав, можам да разберам колку се уште несредени самите со себе, па пишуваат такви сообщенија. Ама ева, конкретно за Александар Јаневски тошта. Тој е осуден во првиот случај за села. Дека како е можно да е на слобода на лекување тошта? Ќе ви кажам нешто и ќе ми дојде во емисија и ќе зборува и човекот. Мене ми се јави од кардиолошки во Охрид на водици, 2 дена пред да се врати во затвор. И ми вика во понеделник ќе ме бушат за стен, докториве ме задржаа, мора да ме стентираат. Дента мора да се вратам во затвор. Пишувам до директорот, немам фидбек, немам ништо повратно. А внимавај, Лјупчо, отишол во Охрид кога имал слободен викенд. Предходно не можеле да му обезбедат тие придружба за да го пратат, човекот претходно има 2 стента, сега уште 3 пати го бушаја во Охрид, 2 дена после водици. Тоа што доцни еден ден, бидејќи болница, бушен, лежи еден ден, овие го пишуваат дека е во бегство. И го ставаат во самица. И му одземаат привилегии да користи викенди и така натака. Тоа го прави, не знам кој го прави, директор во Штипе, само директор во Штипе, тој Мики, не знам како се презива, што викал Заев е за мене Бог, а на санкции беше ова Јовица до завчера. Некој од нив двајца го прави. И ти, знаејќи го тоа, да пишуваш како е можно овој човек да е на слобода на лекување, а малте не постоја лобит системски да го убијат, треба да фали нешто во црпката. Извини, но многу сум револтиран за овој случај. Човекот ке дојде во емисија, ќе зборува и цела јавност, ќе дознае што се случува. Ви благодарам, ние го надминавме времето за извинете за одземањето на последното прашање. Што нема простори за вас. Кажи, само се согласувам. Не, ова, апсолутно дека таму имаше и казни кои беа престроги доделени. Сите до една. Човекот што го спаси села доби 7 години затвор. Абдул Фета Алими. 7 години затвор. А доушникот, лажниот сведок, доби 6. Ке остане некажено од моја страна што мислам за таа работа. Значи, ако има иницијатива и притисок за повторно судење, веројатно тоа е по-фер процесот да има повторно судење и ни става процедура да се види што е за слобода, што не е за слобода. Овде има аболицијата, не мислам дека нешто ќе им значи на осудените сега, заради тоа што мислам дека тие тоа и не го бараат. Значи, не го бараат, да. Заради тоа што аболиција значи дека ти си бил осуден, меѓутоа... Да. Дека не се виновни, да. Апсолутно. И тоа е поправично. Е сега, ако тоа се направи, подобро е заради тоа што ни тој процес треба да се отвори друг процес, да видиме кој е крив таму за тој настан. Заради тоа што ако луѓето што се сега во затвор не се виновни,
да видиме кој е виновен. За тоа мојата омилена Вилма Рускоска треба да дојде и да каже зошто така го терала процесот, тој тоа повторно судење треба да ги даде одговорите на тие прашања. Да, значи, тоа треба да е судена обвинителката која што со шестар систем одлучувала, кажа во интервју кај Васко Евтов дека ако ги обвиневме сите 80 кои ги сомничевме, долго ќе траеше процесот, односно ти признава дека правила селекција, а после ја слушавме како заборавала луѓе по притвори. Е таа која ќе биде судена е нејзината другарка, тоа ќе да знаеме вистината. Да, мој став бети одговарам за ова. Да. И да не ти останам должен, те молам, од преска го мислам само да го заборавам. Предупредуваше ке сме биле под чадор со Србија. Србија 10 години преговара со Европска унија, ние уште не сме почнале. Не е лош тој чадор ако се случеше. А ние не можеме да бидеме под чадор на ниједна друга држава заради тоа што сме ние суверена држава. Не, не, а можеме да бидеме пријатели со држави. Ја користам само твојата риторика. Па ние веќе влеговме на еден начин со некои други потези, влеговме под чадор. Не треба да сатанизираме Србија, си преговара со други потези, мислам дека веќе влегуваме во следната сезона, мислам дека треба да ја продолжиме ова дебат. Имате што уште да се кажете? Да, зборувам да уште неколку дена само вистина, така е. Ви благодарам многу, почитувани и вам што не следевте. Помина времето за оваа вечерашна емисија. Останете со каналот.